Скопје ми е дома, убаво мајско пролетно попладне и секој четврток термин резервиран за вашата омилена локална емисија на Вистинска телевизија. Почитувани гледачи, ви благодарам што овој четврток одлучувате да не следите токму нам. Говориме, знаете, за скопски теми, за скопските општини, првите луѓе од општината, што се случува на локално ниво, за новите градски власти, новите проекти од нашите домови, нашите матични општини, непосредно од улицата, од нашето мало, за проблеми кои што не засегаат токму нам, граѓаните, жителите и сите оние кои што сме одлучиле да живееме и делуваме токму во главниот град на Македонија. Вечерва ќе говориме за општина Петровец, а таму веќе пети пат поред го имаме истиот градоначалник Борче Митевски. Господинот Митевски пети пат поред успева на овие последни локални избори кои што се одржаа минатата година да ја добие довербата од неговите сожители. Ќе видиме кој е клучот на успехот, како се стекнува довербата на жителите, како се работи денес во општина Петровец, на што моментално се работи и сите теми и проекти настани поврзани токму во оваа скопска општина. Нема да должам повеќе во најавата. Добро вечер, господин Митевски, благодарам што по не знам кој пат сте овде, меѓутоа секогаш на моја чест и задоволство да говориме за Петровец, бидејќи верувам дека таму се работи навистина со полна пареа. Добро вечер, како сте? Добро вечер и фала на поканата. Именно овој разговор го водиме непосредно после одржувањето на денот на општината, односно онаа прослава која што се случи на 6 мај во духот на големиот празник Ѓурѓовден. Вие си прославивте ден на општина Петровец, имаше многу гости, како помина таму атмосферата и која е пораката која што ја упатувате токму од денот на општината која што ја водите? Па прво, и по втор пат да им честитам на сите жители од населено место Петровец, големиот православен празник Ѓурѓовден, дека ми се живи и здрави сите и сите жители на општина Петровец и во Република Македонија. Поминавме, може да се каже, еден убав ден, проследен, значи со културно-уметничко друштво, со културна програма во самата црква Свети Ѓорѓија. Од таму дојдоме во општина Петровец, целата представа се одвиваше во дворот на општина Петровец. Имаме некаде околу 300 гости. Мило ми беше што од лани се зголеми бројот, значи што дојдоа на денот на општината заедно да го прославиме. Таму имав, значи ја моје обраќање, кажав се што сме направиле во изминативе една година, од 6 мај до 6 мај. После тоа, значи, се препуштивме, значи, на наше скромно славие. Токму така, пети пат поред на чело на општината, на што се должи тоа? Јас верувам дека тоа се години исполнети со многу работа, меѓутоа како се стикнува по пети пат довербата на сожителите? Значи, треба се биде секогаш меѓу жителите, меѓу своите граѓани. Да ги чувствува своите граѓани како свој, сите, без разлика на вера, без разлика на националност, без разлика на партија. Значи, дали е македонец, дали е албанец, дали е бошњак, дали е србин, ром, турчин, значи, за мене се сите исти. Тоа го знаат моите граѓани. Ја градам во сите населени места без разлика, дали се поголеми или помали, значи, ниедно село не е запоставено. И секоја куќа, буквално, до сега, во изминатиот период од мене е посетена. Ја буквално ги знам сите жители по име и по презиме. Значи, секогаш градоначалникот. Значи, вие тргнувате од тоа градоначалникот да биде секогаш меѓу народот и секогаш меѓу народот, а не само пред изборите? Јас може да кажам, мислам дека сум единствен градоначалник што не направив митинг. Значи, не сакав да правам митинг. За да се промовирам или да кажам што сум направил. Знаат моите граѓани. Значи, јас работам транспарентно, заедно со моите советници, со општинската администрација, се она што го правиме, значи го објавуваме, го гледаат граѓаните. Јас секој ден сум секаде по населените места. Тоа го ценат нашите граѓани. Кај мене е секој ден приемен ден. Така е сите 17 години уназад. Значи, кога доаѓа човек, значи, бара нешто да му се помогне, бара консултација, бара некоја сугестија, некој ќе каже, значи, ги прифаќам сите нивни сугестии. Тоа е големината на градоначалник.
телефонот само сега ми е терминал на страната. Значи, со телефонот сум 24 часа неодвоен. Се јавам на сите жители мои. Тоа го знаат моите жители, тоа го ценат моите жители. Секој ден вели да е приемен, тоа кажува многу за колку сте блиски и транспарентни до граѓаните. Верувам и тие ве чувствуваат за таков и да ви се обратат секако и за нивните проблеми кои што ги засегат. Како го одржувате тоа? Верувам дека за тоа е потребен и тим околу себе, на луѓе кои што се рамо до рамо со вас и кои што се во служба на граѓаните, оние кои што ве избрале, нели, впрочем, да бидете таму кај што сте. Токму така, тоа е веќе навика. Значи, јас сум навикнат секој ден да имам приеме ден. Ако кај мене не дојде денеска некоја странка, значи мене ми е чудно. А странките го доаѓаат, значи, моите вработени, достапни се на сите жители од општина Петровец и пошироко, значи секој може во секој оделение да влезе. Ние не се затвараме и преку шалтер да ги примаме странките и нивните документи. Документите се примаат доле на информации, на шалтер. Но секоја странка, било што да не е јасно, значи може да се качи, да влезе дали во даночно, дали во финансии, дали во урбанизам. Ако таму не може да си го реши проблемот, тогаш доаѓа кај мене и јас ги викам службите и го решаваме проблемот. 17 години се навистина голем временски период. Колку се промени сликата за општината и на каде движи патот по кој што се модернизира Петровец, за каква општина говориме денес, а каква вие ја наследивте пред повеќе од 17 години? Па наследив општина без основните, елементарните услови за живот. Значи немаме вода, немаме одвод, немаме ништо што е потребно за еден жител на општина Петровец да живее нормално. Кога немаш водовод, ја кампањата моја започна од селската чешма во Петровец, во најголемото населено место. Како жени полнат вода. Па направиме водовод во сите населени места. Пуштиме канализација во сите населени места. Денес сите населени места се покриени со водовна и канализациона мрежа? Да. Значи, сите поголеми населени места се покриени со водовод и канализациона мрежа. Петровец, Ржаничино, Катланово, Одњаци, Чифлик, Чојлија, Долно, Средно Коњари, Горно Коњари, Сушица имаме вода, таму уште немаме канализациона мрежа, тоа е планинско село. И оние помалини планински села што се со мал број на жители. Со изборите, со новите локални избори се промени и советот на општинскиот совет. Мнозинството го има вашата матична партија, од која што бевте предложен ВМРО ДПМН. Како функционира денес советот? Верувам дека и советниците од вашата партија се впрочем и нови во овој мандат на советот. Па и така како функционира советот? Се дебатирали таму, се носат ли одлуки во полза и во корист на граѓаните? Влијае ли политиката во советот со оглед на тоа што имате и мешан совет и од други политички партии? Меѓутоа, вие позади камерите споделувате дека навистина многу добро функционира советот кај вас. Токму така. Ние имаме 5 советници од ВМРО ДПМН, имаме еден советник од СДС, имаме еден советник од партијата на Мундир Колашинац, независни имаме тројца советници, еден советник имаме од Влен и на првиот состанок јас земав збор и ги прашав и им кажав: ако сакате да работите во интерес на општина Петровец, вратата кај мене ви е 24 часа отворена. Телефонот ви е достапен. Ако сакате да бистрите политика, тука веќе завршуваме со муавет. Кој сака да бистри политика, нека бистри политика. А кој сака да работи во интерес на општина Петровец, значи кај мене е добродојден. Ја послуша мојата препорака, значи денеска после толку седници, сите до еден советниците гласат како еден. Со честни случаи на некој воздрж. Ама работиме во интерес на општина Петровец. Значи, нормално, значи, носиме одлуки. Јас сум им кажал, дали за носење на буџет, дали за инвестиции во одредени села. Ја буквално знам во секое село уште што треба да се направи. И тоа ми е пишано во програмата. И затоа моите советници не се бунат, зашто кај мене нема, во другото село има. Значи, се е опфатено. И се ќе се реализира. Се што е ветено во нашата програма, предизборна и после, значи, со донесена на совет, значи, се општина Петровец ќе реализира.
Колку општина Петровец денес може да се пофали дека се модернизира, односно колку се бара место плюс за живење таму, веќе почнува и да се гради, се повеќе како се одобруваат дозволите, односно како оди процесот за дозвола за градба, ќе дозволите ли да има повеќе градби во Петровец или ќе го задржи оној автентичен изглед општината, на каде се движи тој пат, на инфраструктура, на урбанизам, на Бидејќи поставиме водоводна мрежа, поставиме канализациона мрежа и сега Петровец стана едно привлечно место за живење. Петровец прерасна во едно градче. До сега имаме 6 згради и имаме дадено одобрение уште за 3 згради. Од минатиот попис до овој попис имаме повеќе од 950 нови жители во општина Петровец. Значи доаѓаат млади брачни парови од град, доаѓаат од другите населени места, од другите градови од Република Македонија. А зашто доаѓаат? Која е причината? Да, тоа јас ќе ве прашам, зашто е општината атрактивна? Атрактивна е бидејќи немаме што немаме. Значи во нашата општина само уште експозитура ни фали. Пуштиме допис до сите банки, уште не ни одговарат, се покриваат со банки во Маџари, во Илинден, а ние се развиваме, со крупни чекори идеме напред. Значи Петровец, ако ќе помините низ Петровец, Петровец е едно мало градче. Некои луѓе што не поминале 2 години низ Петровец, сега се чудат да не сгрешиле улицата во Петровец. Да, значи имаме супермаркети, да не ги набројувам, со 4-5 супермаркети. Значи нашите жители можат да идат и да бират каде ќе пазарат. Имаме детски градинки, сега и нова детска градинка правиме. Правиме културен дом кој е во завршна фаза до август. Почетокот на средина август ќе има свечено пуштање на културниот дом, нови училишта, идеални услови на дечињата, значи во сите училишта, без разлика дали во Петровец или во Коњари или во Оњаци. Значи сите училишта имаат идеални услови децата за Колку селата се развиени во општината? Им недостига ли нешто на таму на жителите на руралните средини? Само уште едно село, тоа е Малецко село што сега има 15 на жители кои стално живеат таму. Водоводна мрежа немаме, но ветив, значи во наредниот месец до 2 и таму ќе се ангажира фирма, значи да го обезбедиме и тоа село со вода. Имаат они чешмотки што полнат вода, но ќе направиме ние наша бушотина, значи наш резервоар, значи уште тоа село да го обезбедиме со вода. Иначе имаме проблем со сушица, во летниот период не можеше вода. Тој проблем го решиме. Горно Коњари, и тој проблем го решиме. Исто Брезица, и таму направиме бушотини, таму уште пумпа да ставиме. Се има вода, ама летниот период кога се големи суши и таму има недостаток на вода. Значи буквално ги средуваме потребите од вода во сите населени места. Споменавте над 900 нови жители во последниот период. Какви се капацитетите во повеќе наврати споменувате градинки, училишта, има ли доволно место за дечињата? Да. Со новото училиште, значи имаме некаде околу 580 ученици во основното училиште Кочарацин Петровец, а училиштето е за 680 ученици. Значи имаме некаде уште за 100 дечиња можат да се згрижат во основното училиште. Значи, во градинките со изградба на оваа градинка на листа на чекање сега имаме 40 дечиња, градинка што ќе биде направена е со капацитет од 70 дечиња. Со тоа, значи, трајно го решаваме проблем со упис на деца во градинка, но нема да застанеме тука како општина, правиме урбанистички план во населеното место Долно Коњари, кој ќе направиме оваа градинка, кој ќе биде реализиран планот во Долно Коњари, мислам и таму да направам помала детска градинка, тоа сум го ветил и тоа ќе биде при крај на овој мандат со донесување на новиот урбанистички план. Значи, тоа село, тие села таму, Горно Коњари, Средно Коњари, Долно, Живли, значи да можат неивните дечиња таму да си ги изгрижат во таа градинка. Има ли млади кои се одлучуваат да живеат во Петровец? Како ги задржувате младите? Како ги привлекувате младите? Кога говориме за младите, несомнено каде што живеат тие, бараат и подобар стандард, и подобри работни места. Како ќе се пофали општината за тоа? Па пред се ќе се пофалам со носење на урбанистички планови со намена за домување. Значи обезбедуваме парцели по
привлечи цени за да може да си купат парцели и да си градат домови за млади и брачни парови. Значи такви парцели направиме во Ржаничино, во Долно Коњари и во Средно Коњари. Имаше, значи, неколку фамилии пред 2-3 години замина, но сега веќе тоа подзастана, бидејќи со развојот на индустријската зона Чојлија, значи таму немаме веќе луѓе што бараат работа, да не се вработат. Значи, доаѓаат кај мене, ги препорачувам на одредени фирми и идат и си се вработуваат. Со промената на локалните избори, односно се промени и градската власт овде во Скопје, со промената на градоначалниците, каде што вие го добивате 5-тиот мандат, како соработувате тука со скопските градски власти, со останатите соседни скопски општини тука во централното градско подрачје? Верувам дека сте блиски и постојано ве гледаме и на настани кои што се организирани од самите општини. Сите сме своји, со еден збор. Сите сме наши, во секој смисол. Значи, и во ЗЕЛС, значи, идам на сите тие состаноци, избран сум во комисии во ЗЕЛС за пратење на ДДВ дотациите. Во Скопскиот плански регион бев една година председател на Скопски плански регион. На годишно ниво се менуваме. И може да се пофалам дека и секаде онаму кај што треба да аплицираме во фондовите, си даваме подршка како јас на Газибава или на Илинден, така и они на мене, исто и со Зелениково. Значи, секојаш кој има потреба од подршка на две соседни општини, ние секојаш ја даваме таа подршка. Верувам дека оваа последна предизборна програма која што беше клучна за овие избори е продолжение на работа која што извршувате овие 17 години наназад, па токму така верувам дека сега си продолживте со работата која што беше и пред изборите. На што конкретно моментално се работи во Петровец, да наведеме можеби начелно некои поголеми инфраструктурни проекти или она кое што најмногу сега ги засега граѓаните, кои се предизвиците со кои што сега се соочува општината и на што работите моментално? Значи, во завршна фаза ни е канализационата мрежа во населено место Оѓнаци. Таму некаде 80% е поставена канализациона мрежа и е пуштена во функција. Останува на жителите да си уплаќаат приклучоци и јавното комунално предпријатие да почне да ги приклучува домаќинствата. Исто така, културниот дом, тој ни е еден од покапиталните проекти, значи негде околу 30 милиони денари. Значи во моментот работа таму 5-16 луѓе. Очекувам, значи, многу брзо да биде тој културен дом. Тоа е една убавина каде што ќе можат нашите жители, значи како културно-уметнички друштва и сите настани да си ги одржуваме таму. До сега ги одржуваме во спортската сала на Општинското основно училиште Коча Расим Петровец. И ќе продолжиме, значи, исто имаме, значи, индустријски зони што мораме да ги одржуваме, зашто ние имаме најголемата индустријска зона која е собственост на општина Петровец, не е ТИРС. Значи, таа индустријска зона, таму идат дневно по 100-120 камиони, значи тие улици треба да се одржуваат. Ние ги одржуваме. Во Петровец, во последниве 6 месеци 7, направиме 7 улици. Во Ржаничино 3 улици. Во Катланово 2 улици, во Средно Коњари 1 улица со бетон плочки, во Горно Коњари заедно со јавното предпријатие за државни патишта го асфалтираме регионалниот пат од центарот на селото до излезот, во должина од 970 метри. Исто така од Сушица према Свети Николе, 1300 метри асфалтираме. Ги подобриме условите на селата. Значи да можат нашите жители, исто во Горно Коњари направиме една преубава пешачка патека во должина од 850-900 метри. Го споменавте во повеќе наврати и културниот дом кој што велите во август ќе се отвори, значи ли тоа дека општината подготвува и нови културни настани кои што ќе го одбележат можеби ова лето, ете во делот на културата настани, манифестации кои што се типични за Петровец? Значи, вложуваме во младите пред се. Ние имаме културно-уметничко друштво. Кога почнаме, значи, тоа се еден млад брачен пар, Аци и Кати, ќе спомнам, благодарен сум на нивниот труд што го вложуваат во општина Петровец.
Почнаме со 15-16 дечиња, за денеска да имаме повеќе од 80 дечиња. Неколку категории каде што играат, на сите наши прослави они учествуваат. Тие родители доаѓаат, ги гледаат, значи и они си имаат свој ден кога ќе настапат во новиот културен дом. Ја им го ветив и наместо сега кај што тренираат во школото, значи ќе си имаат просторија во новиот културен дом. И таму да си играат во домот на културата. Тоа е една прекрасна бина, значи бината е некаде 12 метри на 6, значи она професионална бина, што заслужуваат нашите, што ни ја чуваат културата и традицијата. Исто така вложуваме во младите. Ние имаме 4 прекрасни фудбалски терени. Значи некаде повеќе од 150 млади играат на тие фудбалски терени. Тие фудбалски терени се значи со осветлување, со облекувални, со Дава ли стипендии општината за младите? Како ги мотивирате? Вие постојано сте околу младите. Чинам од она кое што може да се забележи и на социјалните мрежи. Постојано сте и меѓу младите во училиштата, помеѓу дечињата на одбележувањето на патроните празници. Како ги мотивирате младите за повеќе успеси секако во општината? Секогаш финансиски стоиме позади сите фудбалски клубови. Финансиски стоиме позади културно-уметничкото друштво Етнозуница од Петровец. Финансиски стоиме позади кошаркарското друштво, имаме одбојкарско друштво, имаме што тренира ракомет. Значи, сите тие друштва кај што имаме млади, ние финансиски застануваме позади нив. Имаме карате друштво, значи кога освојуваат медали, они доаѓаат кај мене и ја еднократна стипендија им давам. Исто и на истакнати значи ученици по било кој предмет, значи наградени се соодветно од општина Петровец. Така, некако после и пред и после изборите, главната тема беше чистотата на градот и на градските општини, па ете, оттаму колку е чиста вашата општина денес, како се работи на подобрување на јавната хигиена, на дивите депонии во општината, колку се свесни граѓаните и совесни дека треба да си ја чуваме чистотата во нашите матични општини, каква е состојбата во Петровец? Значи, секогаш има луѓе, нажалост, кои не внимаваат на хигиената, стварат диви депонии, буквално наму кај што ќе стигнат. Ние се сочуваме со две поголеми диви депонии. Тоа е дивата депонија кај прославните гробишта во Петровец. Таа 2 пати годишно ја чистиме. Ја го чистиме сега пред нема 1 месец, значи таму е сега чисто и преубаво место. Исто така имаме дива депонија во населеното место Оѓнаци, некаде за 10 дена и таму ќе пуштиме машини, значи целата да се дислоцира и онаму кај што ќе се створат помали диви депонии, значи реагираме како општина Петровец, значи ги чистиме. А исто вложуваме во јавното комунално предпријатие, купиме сега уште еден камион за смет и во постапка сме да купиме уште еден камион. Значи директорот на јавното комунално предпријатие ќе располага со 3 камиони, значи да не застане некој ако се расипе, да имаме уште 2 камиони резерва. Купиме канти за смет, купиме контењери за смет и се она што е потребно од страна, купиме машини за косење, машини за сечење дрва, се она што побара директорот од мене, пред 1 месец буквално се имам набавено. Велите уште експозитура ви фали за да не мора граѓаните да доаѓаат до централното градско подрачје. Што друго граѓаните наоѓаат во централното градско подрачје, а го нема во Петровец? Па осем тоа не гледам, ние сме може би работни места. Да. Не е за работни места, значи веќе имаат каде да побараат работа и да најдат работа. Порано беше страшно. Доаѓаат се молат за една хигиеничарка, се молат за еден обичен работник. Сега имаме што се вика и место кај да работат хигиеничари, кај обични работници, и работници да пакуваат. Пред некој време вработиме IT техничари во зоната, значи од најниско до повисоко ниво, значи така. Има потреба од вработување, но сепак нашите млади некој барат работа да не најдат работа. Подобар е телефонот
Така, за жал е тоа така, Да. може би во повеќето случаи. Еден од горливите проблеми во градот е и јавниот сообраќаен превоз. Како Петровец е поврзана со централното градско подрачје и дали се активни линиите? Имаме автобуски превоз, градски автобуски превоз, каде што општина Петровец одвојува месечно по 73.000 денари. Тоа е еден Тоа е во соработка со ЈСП? Да, во соработка со ЈСП. Подпишано, има договор подпишано јас со Коце Трајановски, тој договор уште важи, уште е во сила, но пред да дојде Орце, значи бевме во катастрофално лоша состојба. Имаме населено место Оѓанци што по еден автобус се обраќаше цел ден, значи немаше линии, луѓето немаше што да идат на работа, ми се јавува, ја ги разбирав, а не можев да изнајдам решение. Исто ја укинува и линијата 68 која иде до Сушица и тој проблем го имаме, но сега полека, благо го решаваме проблемот, значи Оѓанци веќе е стабилизирана линијата, пуштиме 2 линии, но се надеваме со новите автобуси што ќе дојдат целосно да биде покриено. Меѓутоа ги има линиите ги и има, активни да, се ги има, далеку подобро од она што беше пред да дојде Орце на позиција градоначалник на град Скопје. Така, верувам дека делувате и работите во општината од една страна и за вашите сограѓани, сожители, меѓутоа и за вас, бидејќи и вие таму живеете, работите и делувате. Има ли места каде што во Петровец може да се релаксирате, да ги наполните вашите батерии, место за излет каде што може и да си прошетате? Има ли такви локации низ Петровец на кои што ете се доработува сега се? Има прекрасни локации во планинските предели, значи планинските села, а тоа е планинското село што е 750 метри надморска височина, тоа е Дивле. Тоа е еден прекрасен предел што Скопје буквално го гледаш на дланка. Брезица е исто такво населено место. Посетени ли се овие места? Да, викендите буквално таму, кога едно време што беше 1 и 2 мај, буквално нема игла кај да фрлиш. Секој петок, сабота, недела се враќаат жителите, имаат направено викендици, таму имаме направено некаде околу 65 до 70 викендици. Викендот се преполни. Од недела навечер веќе се празни селото, али петок, сабота, недела го дишат оној прекрасен чист воздух горе. Да, и ние споменавме водоводната канализационата мрежа, меѓутоа и инфраструктурниот дел, улиците, колку тоа е покриено, некои од граѓаните се жалат постојано дека нели газат кал, дека не им е добро, како е во Петровец, се доработија ли сите улици, успеавте ли да по селата да? Значи може комотно да кажеме барем 90% е покриено. Во Петровец, Ржанично, буквално ги правиме не улиците, него краци по 50, по 60 метра, значи краци асфалтираме. Цел моментов асфалтираме во Петровец уште 2 улици. И немаме веќе. Ви викам, значи мали краци некаде што поврзуваат 2-3 куќички. Такви имаме во сите населени места, али тоа е многу минимално што треба општината да го вложи и ќе го вложи во наредниот период. Може нешто интересно и може би малку поавтентично за вас е тоа што вие таму во општината навистина се однесувате како во едно помало градче, си ги прославувате и сите оние празници, меѓутоа не само христијанските, туку и оние на другите етнички групи, па така заедно како сплотено делувате. Има и бошњаци чинам, има и албанско население во општината. Да, токму така. Како оди со животот? Петровец е општина за пример на соживот во Република Македонија. Имаме 19,9% бошњаци, 19,7% албанци, 2% турци, 1% роми, Значи баш мешана општина. 54% македонци и ние живееме како една фамилија. Значи, до сега не сме имале никаков меѓуетнички проблем, ама тоа е се од првиот човек, од моите советници, го пренасаме тоа до енергијата, позитивната енергија пренасаме доле и на луѓето. Тоа е еден позитивен пример кој што треба да се следи. Да, и горцум ја и вие постојано го потенцирате тоа и јас верувам дека е така тоа. Да. Бидејќи се забележува нели од сите оние настани манифестации кои што се случуваат, вие делувате некако сплотено и поради тоа и беше и моето прашање. Значи јас
Кога е Великден, давам хуманитарни пакети за Великден. Кога е Рамазан Бајрам, давам хуманитарни пакети за Рамазан Бајрам. Доаѓа време за ифтар вечера. Значи, порано давав ифтар вечера и имав некаде по 300 до 330 луѓе на ифтар вечера. Сега тоа го сменив со доделување на хуманитарни пакети. Секој оној што е социјално загрозен, ги имаме во нашата општина, значи да го пречека православниот празник или муслиманскиот празник на еден убав и доличен начин. Во повеќе наврати сте били и мој гостин овде, и гостинка и мојата колега во Скопје ми е дома. Јас нема да ве прашам дали и како Скопје вам ви е дома, меѓутоа ќе ве прашам како го чувствувате денес Петровец како дома, што се промени во општината од тоа кога вие таму растевте, кога вие го поминувавте таму детството, дали вие таму растевте во таа општина, и тоа сакам малку да го... Петровец е мојот роден крај, Петровец е мојото родно место. Петровец сме сите како една фамилија. Живееме тука и ќе живееме тука. Не мислиме никаде да одиме од Петровец, зашто Петровец стана една преубава општина, општина што нема. Општина што со гордост кажуваме дека живееме во општина Петровец. Порано ви кажав, значи... Направивте ли, создадовте ли секое што вам ви беше потребно како дете, како млад човек, како човек кој што живеел претходно во малку поинакви услови, го направивте ли сето тоа денес во Петровец? Тоа што го доветив, верувате ли не, пред еден месец. Ја отворив мојата прва кампања, ја гледав што сум ветил. Значи, уште тогаш во разговорот со тогашниот премиер, ја кажувам дека ќе се борам да привлечам домашни и странски инвеститори. Дека преку автопатот, дека работев ја на аеродром, преку Е70 патот ја ќе направам индустријска зона. Тоа го реализирав. Тоа е најголемото нешто што го постигна општина Петровец, односно што го остварив јас. Од првата точка до реализација на индустријската зона, мултифункционалната зона Чојлија, тоа е моје дело, наше дело на сите советници предходници, што е столбот, финансискиот столб на општина Петровец. И со тоа се гордееме. Имаме инвеститори од секаде и уште доаѓаат и барат парцела плюс да купат и да градат во општина Петровец. Да, во повеќе наврати го споменавме и град Скопје и градските власти, од друга страна тука и централната власт, која што всушност и од онаа партија која што вас ве поддржа на изборите, па оттаму верувам дека имате и добра соработка со централната власт и дека сте амбициозни можеби во проекти, во оние грантови кои што се доделуваат на општините. Јас сум горд што владата е составена од ВМРО-ДПМН. Горд сум што председателот професор доктор Христијан Мицковски доделува, значи, средства за развој на општините. На општина Петровец има доделено 1.300.000 евра од првиот повик. Општина Петровец со тие пари го прави културниот дом. Општина Петровец со тие пари ќе го асфалтира патот Средно Коњари Дивле. Општина Петровец со тие пари ја постави канализационата мрежа во Катланово. И ќе продолжиме, уште еден грант треба да има, ќе продолжиме, значи, да го обезбедиме простор као што имаме пешачка патека од центарот на Петровец до излезот на Ржаничино, ќе направам пешачка патека од центарот на Петровец до излезот на Петровец према градот, зашто сообраќајот е енормно зголемен, Петровец е живо населено место, да направиме една преубава велосипедска пешачка патека во должина, во ширина од 3 метри и должина од 1 километар. Да, кога сме тука и кај чистата и здрава животна средина, верувам дека работите и на паркови, на зеленила, на такви простори и места кои што... Вчера имаме баш таква акција, значи ден во контекст на тоа, значи имаме сите училишта, го собираме сметот околу училиштата. Исто имаме поднесено барање до Македонски шуми да ни донесе садници, да ни додели садници, ние да си ги насадиме на сите локации кај што веќе имаме посадено и веќе имаат вегетација. Парковите исто ги одржуваме, во Петровец правиме еден прекрасен парк, тоа ќе биде еден мини
парк што се вика со клупи, со осветлувања. До него ќе имаме поеќе наменско игралиште, ќе имаме игралиште за баскет, а веќе имаме тениско игралиште, имаме паркинг и имаме детски забавен парк. Така, верувам дека и понатаму ќе продолжите да работите со полна пара, 17 години и не се мал временски период. Како успевате да ја задржите амбициозноста и колку темпото низ текот на годините останува исто и колку амбициозноста ви останала иста се до ден денес? Тоа е желбата да не паднеш во темпото, граѓаните ќе почнат да гледаат со други очи. Јас сакам да останам запаметен во очите на моите граѓани дека овој човек до последен момент, значи, не попушти во својата работа. Ја од првиот ден после изборите, ја веќе бев на терен. Значи, веќе работев. Ја немав, како што кажав, митинг. За мене изборите беа само времето да дојде и да помине. Резултатот се знаеш. Ја победив скоро 6:1. Не беше интересно кај нас да има избори. Постојано сте во соработка како со луѓе од државата, така и со луѓе од надвор од светот. Сега последно чинам имавте средба со австрискиот амбасадор, ако не се лажам. Да. Бевте домаќин? Да, домаќин бев и тоа дојде баш на денот на општината. Разговараме, значи, за сите проекти, локални проекти, он се интересираше, значи, за културата во општина Петровец, за туризмот. Го однесоме дори до Катлановска бања да види како функционира Катлановска бања. Каква е состојбата со Катлановска бања? Па, може да се каже дека не е во задоволителна состојба, бидејќи тоа е приватна собственост, некаде 75% е приватна како собственост. Како јавно приватно партнерство? Да, само 25% е државата акционер, другото е се во приватни раце. Јас донесов пред едно 4 години италијански инвеститор, сериозен италијански инвеститор, значи кој сакаше да биде како партнер со собствениците од Катлановска бања, но на вториот состанок се повлекоа собствениците и не сака да се направи. Нема заинтересираност од приватните собственици за Да. Мислам дека е жално и дека таму треба да се променат работите. Тоа е. Може да кажеме дека имаме лековита вода. Така. Тоа не сме ни свесни ние како жители тука во околината дека колку корисна лековита вода имаме. Но ете тоа што го имаш тука. Значи вие не можете да влијаете. Не може никако. Можете да се пофалите со меѓународна соработка, постојано доаѓаат во општината и те последно австријскиот амбасадор. Мораме полека и да заокружуваме што ќе биде следно, што да очекуваме во општина Петровец, можеби некој настан кој што ќе сакате да го најавиме, нешто следно што ќе се случува. Во август ни кажавте дека ќе биде домот на културата. Ете, верувам дека ќе имаме можност и тоа да го проследиме таму. Здраве, во август ќе бидете поканети на сечна лента на свечано отварање на Домот на културата во Петровец. Ќе бидете поканети на свечано отварање на детска градинка во општина Петровец. Во јули ќе бидете поканети на сечна лента на 6,5 километри пат од Средноконјари до населено место Дивле. Тие се капиталните проекти, а да воопшто не ги спомнам оние помали проекти што се улици, така работи. Ви посакувам добро здравје и уште да ве држи таквата амбициозност, волја и упорност во работата и сето ова кое што кажавте дека ќе се пресече црвена лента да се одвива тековно и со многу успех. Ние знаете, постојано ги следиме локалните, регионалните случувања во градот и во околните населби и општини. Многу ви благодарам што ете и во најновиот 5-ти мандат ни споделувате токму во Скопје ми е дома малку повеќе за Петровец, за тековните работи и проекти. Многу беше драго и често бевте мој вечерашен гостин и верувам дека нашата соработка ќе продолжи и во иднина. Ви благодарам на поканата. Поздрав до моите жители, тоа на се што го кажав вечерва тука, тоа ќе си се реализира. Ние мада кажаме само неколку проекти што ќе бидат реализирани
во наредниот период. Ви благодарам, градоначалник. Ви благодарам и вам, почитувани гледачи. Со градоначалникот Борчо Митевски на општина Петровец поразговаравме за се ново и актуелно во општината, се на ново кое што ќе се случува, каде и зашто ќе се сече црвената лента во Петровец. Се надевам дека сите вие кои што непосредно сте блиски до општината, можеби живеете или делувате таму, сето ова ви дојде така добро. Меѓутоа и знам, уверена сум дека сте запознаени со работата на вашите матични општини, бидејќи сите овие проекти не засегаат и допираат токму во секојдневното живење на секој од нас. Многу ви благодарам што овој четврток не следевте. Јас овде ќе ве поздравам и знаете, наредна дружба ветувам за 7 дена од сега, наредниот четврток во исто време на Вистинска телевизија. Довидување. Таму е Скопје, град мој љубав ближе, што ми расте сни. Вечно ќе ја